Царевото ново руво. Си беше еднаш еден многу вообразен цар кој сакаше да се облекува според последната мода. Еден ден, во неговата палата дојдоа двајца измамници кои му се претставија како шивачи. Според нивните приказни, тие можеле да исткаат чудесна ткаенина која била сосема невидлива за очите на будалите и за оние кои не се достојни за нивната титула. „Колку убава идеја! Ја сакам оваа ткаенина“, си помисли царот. Во ичекување да ги открие неговите неспособни дворјани, веднаш нареди на шивачите да им бидат дадени сите пари што им се потребни за да ги купат потребните материјали и да се отстапат простори за работа. Потоа, двајцата измамници ги наместија нивните разбои и се преправаа дека работат. Секој ден бараа пари, но на разбоите немаше ништо. Императорот го испрати неговиот главен советник да види до каде напредувала работата, а сиротиот човек не можеше ништо да види. Не можејќи да ја признае вистината, бидејќи се плашеше дека ќе биде сметан за недостоен за неговата титула, тој се врати кај неговиот господар и го извести: „Рувото е во најнова мода, неверојатно префринето, за секоја пригода.“ Поминаа уште неколку дена и царот, кој стануваше сѐ пољубопитен, испрати друг великодостојник кој му се случи истото нешто како на главниот советник. Повторно низ палатата се ширеа прикаски за магичната ткаенина и на крајот тие прикаски станаа главна тема и во градот. Конечно, царот реши лично да провери до каде е неговата магична облека и им нареди на неговите најверни дворјани да го придржуваат кај шивачите. Меѓу нив беа и првиот советник и великодостојникот кој пред тоа ги беше испратил. Кога стигнаа пред празните разбои, обајцата ги повторија нивните пофалби, но царот беше сосем вчудоневиден зашто не можеше ништо да види. „Што мислите, ваше височество, за оваа префрината ткаенина, за овие прекрасни бои?“ го прашаа двајцата измамници. Не сакајќи да ја признае вината, царот им одговори: „Неверојатно, морам да признаам, Жими Мустаќов мој, утре на парадата ќе го носам овој преубав крој.“ Целата ноќ двајцата измамници се преправаа дека кројат и шијат и следното утро тие се појавија пред царот со невидливото руво. Царот се соблече и го остави да му го облечат новото руво. Тој беше подготвен за парадата. Со звуците на трубите и тапнежот на тапаните, царот парадираше пред толпата луѓе кои беа нестрпливи да го видат неговото славно ново руво. Никој не можеше да го види, но сите извикуваа: „Колку е убаво!“ Само едно дете извика: „Гледајте, царот е гол!“ Дури тогаш сите, па и самиот цар, ја сфатија вистината, но парадата мораше да продолжи сѐ до нејзиниот крај.